Секој јуни, Центарот за граѓански комуникации го објавува редовното годишно рангирање на институциите според индексот на активна транспарентност, односно според тоа колку институциите доброволно објавуваат информации од важност за граѓаните. Во рангирањето се вклучени 98 институции, односно владата и сите министерства и општини. Министерствата и владата просечно објавуваат 79% од потребните информации, што е минимално подобрување од лани, додека општините петта година поред имаат помала активна транспарентност од министерствата, објавувајќи 60% од потребните информации. За прв пат откако се изработува индексот, годинава дури две институции добија максимални 100%, односно ги објавуваат сите предвидени информации и се наоѓаат на првото место. Тоа се Министерството за одбрана, кое и лани беше на првото место, и Општина Карпош, која лани беше трета. Меѓу регионите и годинава на прво место е Источниот регион, со 74% активна транспарентност, додека на последно останува Скопскиот регион, со 49%. Најмалку информации министерствата објавуваат за финансиите, само 60% од можни 100, а општините за прашањата од нивна надлежност, 42% од можни 100. Од годинава изработена е специјална веб страница www.aktivnatransparentnost.mk со поглед на сите опфатени институции и нивните индивидуални резултати од 2016 година наваму.